Минималната плата ќе се зголеми согласно законот, изјави денеска премиерот Христијан Мицкоски. За него секое барање за интервентно зголемување е работа на синдикатот со работодавачите. Ние имаме закон и ние во целост го почитуваме тој закон. А дали ќе има некое интервентно зголемување надвор од законот, тоа е сепак предмет на дијалог кој што го водат синдикатите со работодавачите. За барањата на синдикатот за зголемување на минималната плата ќе се зборува на следната седница на Економско-социјалниот совет. Секоја одлука донесена помеѓу синдикатот и работодавачите, владата ќе ја почитува, истакна Мицкоски. Знам дека во ноември месец ќе имаме седница на Економско-социјалниот совет и очекувам ова прашање да се отвори таму, така што ние како влада ќе го прифатиме секое она решение кое што ќе го договорат работниците и работодавачите. Во меѓувреме, денеска синдикатот ги објави резултатите од неодамна спроведената анкета помеѓу работниците. 45,2% од испитаниците одговориле дека минималната плата треба да се зголеми на 600 евра. 42% сметаа дека минималната плата треба да изнесува 700 евра, а 12,8% дека таа треба да изнесува 500 евра. Најголем дел, односно 99,5% од испитаниците, сметаа дека зголемувањето треба да се случи до крајот на годинава. Доколку не се зголеми минималната плата, 52,8% се подготвени да протестираат, а 47,2% да штрајкуваат. Стои во анкетата на Сојузот на синдикати на Македонија. Заклучокот од спроведената анкета според Сојузот на синдикатите е дека барањето за зголемување на минималната плата не е желба на поединци, туку потреба на работниците во Македонија.